братучед. Кој го де? Чеко Штип. Не ми е. Мислам ти е, ама и не ти е. Ела си повака што застан. Шо бегаш од мене? Е, почитувани дами и господа, ова не го очекував од Никола Братучед Силјановски, кој што секоја епизода се труди се повеќе и повеќе да се дистанцира од мене. Зошто, братучед, тоа го правиш? Во еден момент кога ќе не сум во кадар, само ќе речеш добро вечер, добар ден, почитувани, не се нервирај. Фанове ти пише не се нервирај, ти никако. Многу сум стабилен во последно време, затоа немам инспирација за не се нервирај. Го најде рецептов, го најде, демек. Не, еве пробај да ме изваиш од стабилноста. Сега знаеш како се чувствувам, како камче. Она, Јакнава не ти чини. Зен мод, кога ќе застанеш. Не можеше да земиш некоја по? Можев. А? Да. Шо имаш да додаеш на тоа? Можев да земам некоја по, ама ја зедов оваја. Знаеш зашто? Зашто? Не, не знаеш. Не, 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 правење mindfuck. Сега, мене ме збуна. Не, ама те Ама, не. Ама јас не сум таму ко тебе. Не си, ама те доведов. Се нервирам. Одма те доведов. Да. Мене цел, знаеш шо ми е, братучед, во животов? Зошто јас постојам на планетава? То ти го имам кажано. Уе. А? Уе. Мислев ќе речеш ќе асфалтирам нешто, ќе Не, не сум ти јас предизборна кампања. Ќе ги израснам децана и демек во една приказна, македонски народни приказни, го носиш стариов, родителов го носиш и со чекич. Невозможно некој е. На приказнава. Невозможно е колку си ограничен. Но продолжи. Интересно Не може е. да го... Е, Не, денеска вака ќе пробам да го изнервирам. Кога ќе гледам жими вака све. Документаристички ми е ова дури. Го гледаш братучед и си викаш, по, колку може еден дух младич да е ограничен. Но ако Не, не, ќе стигнам, ќе ти изнервирам денеска. Фиксно. Козињак ќе направам нешто. Да видиме, не знам. Не знам дали баш. Дотаму си. Дали знаеш која е мојата цел на планета? Или не знаеш? Ај, молим те, погоди. Која е? 1000 представи. Зошто? В театар, 1000 представи в театар, 7000 настапи стендап, Златен глобус за најдобар возач. Златен глобус за да си таксиста на Хали Бери, на пример, или не Најфин знам. Комшија во зградана. А, то треба допрва да кажет, не знам. Сега тазе сум им во зградана и ќе биде многу 10 ствари да интересно. набројам. Не, не ми е цел да сум најфин комшија во зградана, како животна цел. Не. Ама Не, братуче. Едно. Премногу е скромно тоа. А во населба, во Охрид, во Македонија, пола планета, универзумов. Не, сакам да ти споделам, ако дозволиш, многу чудно ќе ти звучи, ама јас сепак тоа ќе го направам. Пробам, ама. Гледаш, почнав и литературно да зборувам, че сум зен сега. Гледаш? Кај медитираш, Билјанин? Не медитирам, постојам, човеку, јас сум сега. Леле, колку едукативно ова. А? Штета во кадаров што нема на воко да ти дојде. Универзумов со Што да ти ефект. дојде воко? Кадаров. А, вака да Да. Во ворп да влези. Да, да, да. Во, како се И ти викаш? постоиш како енергија. Разложен, ти нема да умриш, да починиш. Ќе се разложиш. Не, се надевам не вечерва, но кој знае? Не, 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 за Епизодата настарост. Што туку започна. Да, Тодоровски нема да се потпират на бастун, ќе се потпират на волја. Нема да оди на болница, ќе оди на плажа. Потпирањето е само уште еден начин да се постои, братуче. Тоа не е никаков проблем. Може да ти нацртам уште едно око овде вака. Може, гледај, значи, ние, знаеш како го доживуваме животот, братучет? Ние го доживуваме животот, леле, после ќе остарам и не ќе можам да станам ни едно млеко да си купам. И тоа демек како се лицемерно е што човек на 38 години дава ваков пример, ама Да. во ред е. И ој да мочат сам. Да, ама пак од друга страна, пак зошто ти мораш денеска да станеш и да си купиш млеко, кога може некој да ти донеси? Треба само да посакаш. Братучет? Ти добар си. Да, затоа решив јас многу поспокојно оваа епизода да ја Многу science fiction влеговме и сакам да те прашам нешто, еве, за предметов, што туку се погоди само овдека. Ајде вака во оваа зен твоја состојба. Дали е прво излезено јајцето или Знаев кокошката? дека тоа ќе ме прашаш и спремен сум на одговорот. Не. Знаеш зошто постои? Мене ко ми текна, ти веќе знаеш. Знај, да. Од дома ти. Да, знаев дека шом ќе го видиш јајцево, прво тоа ќе ме Чај ги избришам следниве мисли. Ќе ме хакни, те. И знаеш шо Ќе ме хакни, ти ќе ме кикни. Знаеш зошто постои таа дилема, зошто е настаната? Шо е прво, јајцето или кокошката? Уствари, знаеш зошто ни е нас битно шо е попрво, дали јајцето и кокошката? Да си во За да знаеме шо побрзо да изедиме, шо побрзо ќе муфлосат. Ништо повеќе. Другото се баналности, драг мој сопатнику, во оваа 16-та епизода на Нитроцвај. Јас мислам дека мојов интелект и постоење во оваа епизода немаат, не немет. Немаат присуство. Немаат цел. Твојот интелект е само зачин во оваа епизода. Јас Никој не бара структура Јас да мислам, воспостави твојот интелект. Твојот интелект треба да предизвика само еден момент на ентузијазам кај гледачите, кој што кај нив ќе предизвика еден вид на светлина. Е, зато постојам јас, Леле, ја не може да братуче. разберам што кажа човек. Ете, зато постојам Ако не може јас. да се надоврзам Јас на оваа за планета- камера, она му ќе речам. Од денес натаму ова ќе ти го повторам, јас на оваа планета постојам за да создавам светлина и да те инспирирам и ти да создаваш. Гледај, види го, блесна. Море. Види го, како блесна, гледај. Да, в чудо невиден. Ете, спремен Леле, беше на вакви ореол ќе муабети. му излези над глава и. Не, нема потреба. Нема потреба. Свети Никола, идет. Затоа е вака. Ама пак, гледаш, не можеш да ме истаиш од тој момент на Свесност. спокојство. Ти си во моментов сега. Ау, и тоа, скроз. Ти си, ти, леле, јас знаеш кај сум? 5 минути поназад негде. Да се сазеам, правиме Ти си муабет. кај бензинскана. Кај бензинскана. Ама ако, 10 до 9 ако ко се беше. свртиш, јас ќе бидам зад тебе. Така да, се е прашање на Не знам сега свештеник дали да викнам или некој од Ману, Не, да може да ти е соговорник за тој да ако рече. викнеш вака, свештеник, а, може види да го се рацете како ги налјути. држи. Ако Вака. викнеш свештеник, може да се налјути дека ќе му го земиме бизнисот. Така да, како сакаш. Викни. Нитроцвај крштевки да почнеме, викаш. Не знам. Ти шо мислиш ова јајце? На што е символ? Ти почна со јајцево, затоа се надоврзвам. На бело. На бело. На бело и рапаво. Иначе јајцево е од ној. Верувам дека знаете. Во македонскиот литературен јазик исто така познат како гајгур. Значи, А, ној гајгур. слеш цртичка гајгур. Интересно звучи, гајгур. Леле, си знаеш мркав човече. Да дојде некој пример, двајца соседи да се сретнат, и едниот да чуват нојо и другиот да сака да се обратит на така малце по. И да му речи, та ти овие гајгуриве. Од кога ги чуваш? Гледај одма колку несериозно звучи. Гајгур зборот. Да, ама ако му речиш ти. Ама ако му Со зентов речиш, твој. да, со Да, кој ли е во таков зент моментално, господин Тодоровски, тој кој ќе мавне на дупка наоѓат сатисфакција. Сатисфакција. Знаеш зошто? И минатата епизода јас ти реков. Тоа, И да ќе го повториме, callback прам затоа сега. Затоа шо, прво, за да гледат шо имало тие што не гледале, тие неверниците. Како твојава неверница, ама тоа е од друг аспект. Да, верви ти, неверница. не верви, да, не верви, фиксно. За да гледат прво, значи, што сме правеле, второ, многу е битна таа работа, значи, ти во една дупка кога ќе видиш, да, немат празнина, имат потенцијал. Тоа може да се наполни, рековме, тоа беше предизборната кампања, ама јас ја надминав таа фаза. Сега сум во фаза на подруго. Кој ќе излезе, Сега кој ќе се е излезеш ти окей. на дожд, кој леко ќе излезе на дожд, тој од обратни чадори земат, вака нагоре што се оние. Кој ќе ти го мавнит ветар, кој ти го впукат нагоре со шпицини и ти Сега, пробиш. братуче, Заш него ветров, ова, дождов нагоре му врни. Не, на Цеца нагоре и врни дождот. Мене не. Како спиеш бе, со скрстени нозе? Да, обавезно. И светлина Така во ми е собава. најкомотно. Да, и жена ми кој ќе ја згаснит сијалицата, пак светит уште и ми викат: Да дочитам „Абе, уште дај, мало. молим те, викам, Остани само буден. уште, Да. уште 15 минути и ќе згаснам. Нагалено светулка, ми викат. Ко светулка, ѕвезда водилка во мракот. Ако сакаш, можеш слободно сега да ми ја влепиш една, ама ќе треба да се, јас ќе немам проблем со тоа. Ама ти ќе треба да се носиш со бремето на насилник. Да, guilt trip сакаш да ми направиш. Не, не сакам, јас само ти ги давам. Не, јас се нервирам. Опци, немој. Јас се нервирам. Тоест, уживај во тоа. Не, немој, ако ти речам немој, те блокирам. Разбираш? Например, ти сега ако изразиш, ете, не знам од каква фасцинација, да ја пресечиш ногата со бонсек. Јас ако ти речам, братуче, немој, не е тоа вистинскиот пат. Или можеш да си ја, на здравје. Ете. Да си ја пресечам и ти да ми речеш, виде, чекај да ти ја вратам. И еве ногава назад. Братучет, јас ти реков дека сум спокоен, не дека сум боди механичар. Сега овдека со ваквото. Леле, како со почна епизода, вај. И не знам ни на кај, колку ќе гледаш science fiction филм, на пола не ги сваќаш. Ништо не е ни почнато ни завршено, се. Леле, ова секој следен муабет, ова не е капак. Абе, брат, ова ти е Нитро Цвај 16-та епизода, тоа е, може да го наречиш дека е само маркетинг трик и дека е само во нашите глави тој концепт постои, дека нешто почна, нешто запре, нешто како епизода. Не! Може да ми објасниш сегашноста? Еве ја. А иднината? Излезени бевме со Екарт Тол на кафе и ми гледаше на кафе и ми гледаше во сегашноста, не во иднината. Кој ќе одиш на Тоа е преако, еј. Кој ќе одиш на мртва сабота со правиш муабет со овие другиве, така? Легнативе. Другиве плачат и зборви со нив. Да, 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 те слушам. Им кажви што се десило. Можам само да ти кажам дека Холивуд ви ја има расипано визијата и перцепцијата за тоа што е, а што не е. Че, а математикава барем реално е? 2 плюс 2 се 4? Да. Се, ама колку се количински, тоа е релативно. Тие може да се 4, ама 4 може исто да бидат како 1. Да. Или како 16. Со Никола Тесла си имаш сретнато? Со Никола Тесла се немам сретнато, за жал. А, така, така. За жал, ама ако се сретневме, знаеш што ќе измислев со Никола Тесла? Осигурачов ти ќе го измислеше. Не, тоа веќе. Знаеш што ќе измислев со Никола Тесла? А, кој ќе ти е телефонот на 5% батерија, најако да работит. Тогаш да почни да работит уште 16 дена. На 100% кој ќе е, никој да не го врти телефонов. Да рече, таба, ајде на 100%, остај го, ко некој тинеџер се понашат. Нешто ти викаат, I am downloading нешто, ова инсталираат. Преко некој тинеџер, знаеш, што сакат да се испукат, да осетит некои различни сензации во животот. Разбираш? Ма тоа, сето тоа е минливо. О, братучет мој. О, свештенику. Не! Јас ти речам. О, братучет мој. Аха. Ова вечер, ова се столици на мудроста. Јас имам тврда столица, ти ако имаш на мудроста. Не. Е, па повеќе течности. О, мудар човеку. Ти фалат влакна. Да. More fiber. Остави го виберот и внеси малку од фиберот. О, братучеду знаен, ти кој беседиш овде со мене, трудејќи се да дознаеш нешто повеќе за сегашноста. Салтинг. Банџо ќе земе. Бенџо. Банџо. Банџо. Банџо ти е помеѓу бенџо и банџи скокање. Бенџо со онакво место жици, јажиња за банџи. Да, да. И се викаат банџо. Бас. Бас банџо. И на него не можеш да свириш, ама можеш да постоиш. Можеш мува да опериш, на пример, со него и ќе биде солидно опрана мувава. Окна да го направиш. Да. Леле. Не знам. Кој ти е омилен инсект? Омилен инсект? Не е важно сега. Сега се занимаваме со подлабоки работи. Дали некој има омилен инсект? Дали некој нема да се збуни да што ти е омилен инсект? Дали некој ќе одма ќе, а, мравка. Како бе, братуче, дали некој има омилен инсект? Молим те. Тебе што ти е бе омилен инсект? Има такво нешто? Сега чекај, морам јас ова да ти го образложам на едно подруго ниво, на пример на рибарот омилен инсект му е ларва од вилинско коњче. Да, зашто не е црв, него е ларва, кленови со неа напролет, ете. Да, да. Немој да му е омилен инсект. Не, тоа му е помошен алат, не му е кралска шкорпија. Да, ама не му е омилен инсект, тој му е помошен алат. Тоа не може тебе 13-ка клуч да ти е на некој мајстор ти да речеш, а него 13-ка, ова емотивно е врзан со тоа. Не, Како стан вид нешто омилено? Така, ова ти врши работа. Како стан вид нешто омилено? Имаш од каде нешто да ти е омилено и зошто, пример? Затоа што кој ќе се поврзиш емотивно со нешто. Од рак мој сопатниче. А, ти го одговорив. Молим те. Точно така. Значи, тоа за тебе создават извесно ниво на сатисфакција. Нешто прави да се чувствуваш ти добро. И сега замисли, имаш 10 врсти на инсекти, не знам какви таму, за мамец да ги користиш, и оп, ја редиш ларвава, пример, или скакулецов, еве, заш поубав е, појќе имаат она. Да. Душа имаат некако скакулецон. Некако имаат, знаеш, Имаат скокат и не, торк, скокат, имаат момент. Скокат и тој не знае точно кај ќе слетат. Имаат еден зен момент тука во скакулецот. Да. Скокат и викаат, тоа е. И ќе таму ќе Ама чекај, чекај, ќе влезет в копри, Мора пример, сега малу некаде. подлабоко И сега чекај да да ти влеземе. да објаснам, значи, го земат скакулецот, го стават на јадичето, Го убиват, не го стават, го убиват. Ти омилено, ако ти е нешто, не можеш да го убиеш, море. Што ти е омилено? Трилече, на пример, тулумба. Ти не ја гмечиш Не. пред да ја Трилечено, пошто ти е тебе омилено, не го јаеш, да не го уништуваш. Не. Не. Не ми текна Не, добро, правиш да, да. музеј околу него. Ама си го Правиш полека, музеј со не. 450 денари е картата, заради внатре атмосферава мора да е трилече. Ти реков ми рече трилече. Така, Нешто така, ама отприлика. си го уживаш, си го општиш нештово, така? Си го А ти општиш. А ти овај, рече го комарецов или ларвава, од стомаков дека низ врат, низ грб, кој ќе го стаиш на јадиче, го направи и го фрлаш, го фрлаш. Ама тоа е Не можеш пред да да речеш се дека деси ти е омилен. моментот дека со тој скакулец ќе фатиш клен од кило и пол. За Деца прв да пат, нараниш. за прв пат во твојот живот. Ти уште деца немаш, ама ќе ги нараниш, верувај ми. И тогаш си викаш, бо, човеку. Каков момент, а? Не, реално ограничен сум. Значи утврдивме како Знаеш нешто само станви. која професија немат омилено нешто? Која? Електраш. Заш немат, зашо, емоционална интелигенција нигде. Се е логика, шо ќе му речеш шо ти е омилено, двојка. 2 на 3 ми е омилено. Шо ти е омилено двонасочна. Не, не. Заш еднонасочна некако здосад вид после некое време. Ниска струја. Не може да му рече, него електраш и омилено не може да го поимиш. Никола Тесла имат остаено. Тоа е затоа што јас ќе ти Не се имаш сретнато, извини. Нема проблем. Човекот се трудел. Од женшен да си донесам во епизодава. Требаше. Повлек вид. Повлек вид. Ама ти водава и овдека сигурно нешто и во желудников женшенов ќе е така, пошто комуницираш со природава. Имам кесе за чај стаено овдека и третиов крајник и Да. И Никола Тесла море остаел аманет. Струја, да не мора со фенери сега да се снимаме овде колку глупи некои во темница. Шо е аманетот, братучет на Никола Тесла? Струја бе, не е тоа доволно? Тоа е аманетов, па Да. вие видете. И сега, да. Чекај, ни остаја аманет. А, паметни- Отвори го, отвори го. Виде Да, дека не имаше паметни гашки. Шо е аманетот? Струја. Струја. Штек, полн. Штек. Во куфер. Чувана. Прекидач. Отвараш и штеков. Свети. Не, прекидач, посимболично. И од кое Тесла, до сега јас немам Прекинувач. ништо видено некој, на пример, четврта фаза да измислит. Да измислит тронасочна струја, да измисли, така, него се комбинација од неговиве ствари, затоа е аманет. Гледај ти кој левел бил тој. И сега, паметни, успеавме до паметни гашти да измислиме. И Да, паметни гашти, ако прдниш, на пример, одма емотиконче да излезе. Да му пуштиш на брачет ти. Братучет ти или на саканата, не знам, зависи. Зависи што боја гаќи имаш облечено, Да. на пример. Па, дотаму сме стигнати со развојов на технологија. Ќе речеш ти дека во 21. век ние сме биле најмудри. Не. А? Во 21. век све користиме од претходно. .com, .mk. Братучет, имам едно лично прашање до тебе, ако ми дозволиш. Секако дека да. Мислам дека овој момент заслужува едно лично прашање. Никола Братучет Силјановски. Добре дојдовте во студиото на Нитро Цвај. Добре ве најдов. 16-та епизода. Преубаво е студиово. Се гледат, имате вложено. Драго ми е, малку трема, така, прв Не знам зошто се дистанцира, и ти имаш вложено. Ам сега нели сум гостин? Ама не си гостин. Ме најави. Не, добре дојдовте во студиото. Така и јас дојдов, ама никој не ми рече добре дојдовте. И ти рече тебе баба, ама не ја слушна. Абе, сега тоа е вон временски, вон Телесно. Па да. Вон телешко. Но да не навлегуваме во тие работи, заш ептен треба се спие, веќе треба се свети. Да, да, ептен, заш, почитуваниве гледачи и следачи и лајкачи и сабскрајбвачи, и коментатори, ќе почне, ќе речет да кажевте дека ваква ќе е епизодава и печурки ќе набавевме. Да. Вака само на смоки сме. А од смок, дали од смоки некој има триповано до сега според тебе? Ако се зачинети со нешто што направи, што прави во главата, да. Со смоки. Да, да ги мацкаш во нешто. Во павлака, а во павлакава да има некои субстанци. Субстанци од сомнително потекло. Не, од нелегално. Личното прашање беше? Личното прашање беше, братучет, пред малце ми рече дека добро познатата социјална мрежа LinkedIn. А, ме фати. Ти е нешто што најмногу го хейташ, го мразиш. Да. Или како да го наречам веќе, да не ти турам тебе. Ти објасни. Да. Кажи ни нешто повеќе за слика, тоа. Значи, јас отворив лично акаунт, демек, ко барав работа, немав работа нигде во ништо и никаде. И реков, ајде да видам, го пофалија и многу фирми таму си барет, многу ау, да можеш да си спремаш акаунт, портфолио, нормално, си правиш слика, што имаш работено, искуство, како CV онлайн во суштина. Сите знаат што е LinkedIn. И како помини време, се помалце почвам да го отварам. Како Facebook, само без тетка ти да ти речи, ух, леле, сонце мило. Да, или кога напишиш дипломирав. Амин. Амин. И да ми ти Богородица да влезе во твојот дом. Гифче со она, ајде и за поголеми дипломи дидеме. Да. Ле. Или ако стаиш слика, например, со колегите, да речет, леле, личен, или некоја таму комшивката ти речет, а, комши, шубо стоит краватава. Пример. Не викате. По дома. Да. И прво кога отворив акаунтов, ми излезе following Бил Гейтс, Илон Маск, Цар Самуил, не знам кој излегоа. Дарт Вейдер. Дарт Вейдер, да, да. И добро, ајде викам да не го осудвам на први впечатоци, како стигвам сега connections. Дали онај што го имат измислено димензија, тежина, густина на основниот камен градежен на пирамидине, имат акаунт на LinkedIn? Немат. Или барем го земет? Немат. Како... Немат, зашо му е? Дали тој што го измислил тркалото имат, например? Немат. Зашо му е? Го измислил веќе тркалото, не му треба него рекламација. Го измислил. Маркетинг, не му, маркетинг. Значи, тоа е тајната. Значи, тој за мене. Еј, да ти дојде некој со ваков глас и со ваков стас да те убеди. Нешто ваков стас? Да, и вака. Ми, да те убеди да купиш од оние што ги продават, не знам, брисачи, бормашини, што друго, што продават па такви машинки за шишање. Ево, пример, машинка за шишање. Да сака да ти прави, Маркетинг. Втора е палба. Дали би маркетинг е ова. Дали би купил? Да, да. Секако. Да, јас таквите ги ловам сегде кај што има членска картичка земам со него за три, два дена да ми објасни за на машинка нека прави. Клуб картичка за следното, овај месец машинка, следниот брисачи. После тоа, да, синџири, раткапни, Шо ти е мислењето за мрежава? Тоа ми беше прашањето. Искрено не ја сакам. Заш многу емотивен беше дур правевме муабет. Да, не ја сакам. Многу стабилен. Ич не ја сакам. Влијание тоа е. Влијание. Влијание, покаяние. Уау. Не, влијание, не покаяние. Ќе речам, кога ќе излезам овде мудар и на мојава одма ќе речам, сакаш да влезиме во расплод и Сакаш да влеземе во... Сакаш ли да влеземе во вортексот? Не бе, шо Сега прозвучив како не баре Валентина Божиновска. Валентина Божиновска, советникот за религиски прашања во оваа држава, која што зборува, нели, вака. Не Ко во втора да зборви. Зборува вака, како сношти премногу на слава да ја пеела, еве да речеме, „Туѓа си бескрајно“. Во присуство на судлија. Премногу вино. Вино и ладна вода од сабајле и гласот сега е пресечен. Вченки. А, да треба да се расправаш со жена ти дома со ваков глас. И да не можеш грлото да те боли, пример. Или со маж ти, сеедно. Кој ќе речиме со жена ти, се подразбира дека и обратно, ние секогаш, Да. ние секогаш ограничените од наша перспектива гледаме, а не треба. Еве се отвараме. Знаеш како ќе се расправам со, ќе штипна. Да направи. Да те дриблат, знаеш, ти викаш, ама молим те сега, жено, значи не можам овде да се расправам со тебе, те молам, немој следен пат да ми ги оставаш клучоите на Браво. Браво. Ќе ги оставаш клучоите на клавирот, затоа е купен. Секоја куќа мора да има клавир во секоја куќа. Проект на владата. Субвенција. И тај оттаму ќе ти речи, шо, шо рече? Не те слушнав. Абе, не можам да викам повеќе. Ми се треси душа. И што викаш, ќе ја штипниш тогаш во самоодбрана. Овде, под. Или таја ќе те штипни, тако немојте. Да направи, дур прави, јас да излезам, да избегам. Да, Не, жена, ако ти се карат на овој начин, подруго ќе бидит. Одма повлеквит некои други димензии, например, да ти речит, злато, не можам повеќе да се расправам со Молим те да не викам. Така? Не влегви обуен по дома и немој да ми ги оставаш чорапите на сред куќа. Ти нормално ќе, како рече, не те слушнав, извини, нешто Манчестер овдека гол дадоја. Уха! Абе, не ме зафрка. И Господе, колку си секси вака, кога ќе ми зборвиш, она, како Ела ти влезам во вортексов. Базично, кога ќе ми зборвиш вака, некој, она, димензија дават на врскава, злато. Замисли кој ќе се парите ако е таква. Не туркај толку, не можам да викам. Ле, ле, ле. Што ти е, мајка ти да не ме слуша. Да, малку. И подперница кој ќе, ако е фетишов, тој подперница вака и да прави како телефонна вибрација. Кажи ни нешто повеќе за тоа. Подперница, подперница. Аха. Не, соперница, одозгора. Да. Аха, да погодит фреквенција на земјотрес од 4 Рихтер. Да и речиш, нема да дозволам ти да си моја соперница во животов, затоа јас ќе бидам тој соперница. А, дур викни. Извини, не те слушнав, како е? Дишиме? Диши длабоко. Имаше песна од Тони Зен. Диши длабоко. Фу, фу, цка, чика, за, тирика, бам. Знаеш шо? Ни напиша еден во коментари дека не сме си го одржале ветувањето, сме ветиле дека ќе донесиме речник и дека ќе правиме муабет на рандом зборови и не сме си го одржале ветувањето. Јас, откако го сватив тоа, ветив дека во оваа епизода ние тоа и ќе го сториме. Ајде. И затоа сум во некој таков муд. Она, како да речам, како ќе биди? Во една стабилноќа. Молим те, а те гледам и ти си веќе. Возбуден сум. И затоа го спремив овде својот, значи, овде, овде. Мобилен телефон, да. Инаку, почитувани дами и господа, вие кои се уште бдеете пред вашите мобилни или компјутери, или лаптоп, или телевизори, сеедно, и сте со нас, и стегате лајк, сабскрајб и сите тие детали, да не навлегуваме, тоа се, значи, детали. Формалности. Овој предмет, овој реликт, би рекол, е изработен директно од господин братучед, кој со својот 3D принтер го изврши принтањето на ова чудесно, да не речам, божествено дело, кое што мора да се напомене дека и самиот го дизајнираше. Не, дизајнов е украден. Значи, ние со братучед се договоривме, уствари не се договоривме, сега ќе го изненадам, ама исто ко да сме се договориле. Вие ќе ни пишите таму во коментари кој сакат едно вакво и ние рандом ќе одбериме еден. И ќе му го пратиме по карго со љубов од Нитро цвај, со све. Ова ќе речиш шо е, ова не е ништо помалку, ништо повеќе, а еден прекрасен држач за вашите мобилни телефони. Се става, значи, вака, еве во профил да се види сето тоа, нели? Штрак, штрук. Преубо. Ќе го малку видоизмениме, пошто братучед е искрен и не е 100% дизајнов негов, можеме да направиме нешто пофацесто. Три ќе направиме, не едно. Ние ќе направиме вакво, па сега. Ама чекај, предизвик сега во коментар што да има. Ајде, кажи ти, не знам. Да кажи некој, ако не му е проблем, за прв пат во Зент, како господин Вака Тодоровски, кој се имат осетено и што имат решено во животот. Дали може тоа да го направи некој? Може, може. Три збора. Може. Четири збора и две запирки, јас мислам ќе е доволно. Може, доволно е. Да, како и братуче ќе спреми три и ќе ги прати по карго. Ете. Јас сакам да му ја олеснам работата и малце да биди, знаеш, ко челиндж за сиве што ќе ни пишат коментари, ама братучед вика три. Три, три. А шом братучед вика три, тоа се значи четири во суштина. Заш едно ќе оди пописки. Пописка. Океј. Идемо. Еве ти. Може? Да, да. Заротирај го тркалото на тука. Еве ти. Еве го. Абстракт. Ајде. Абстракт излезе првиот збор. Користиме дигитален речник на македонскиот јазик. Абстракт. Еве викат, множина, абстракти. О, дали ти беше позната множинава од абстракт? Не. Не. Абстрактно. Не ми беше. Абстрактни, да. Ама абстракт, абстракти. Абстракти. О, вид именка машки род. Ранг имат. Е, ова ми е веќе чудно. Рангов му е 52.105. Тоа што значи, само тој што го правел вебсајтов ќе ни кажит. Ама 52.105 му е рангот на зборот абстракт во македонскиот литературен јазик. Значи, вели вака, кус извадок од некој текст, расправа, студија. Тоа било абстракт. Значи, дај ми некаков абстракт нешто имате. Пример, ќе ти побарам 5 кила патлиџани да ми даеш, ти ќе ги речам колку ти се, а овие се охридски, јабучар, 270 ти е килото, јас ќе ти речам, добро, не морат кило, дај ми еден абстракт. Извадок, така? Слично со резиме. Гледаш? Извадок. Извадок. За патлиџан? На пример, прв извадок на кој што се сеќавам, извадок е, или абстракт, е да изваиш, пример, дел од она упатство за употреба на апчиња, на пример, конзумирајте умерено. Да. Така? Да. Секогаш она што го кажвет на прво рекламава ти кажвит пола сат, се е во ред во животот, нема никаков проблем, без разлика. Ако имате болка, тоа не е смрт. Дали во глата ти зует како на менгеме да ти е ставена и како некој не баре со токмак да работи во моментот. Работи, да дејствува врз твојата глава, но не очајувај ти од драг мој сопатнику, зашто тука се апчињата, не знам кој таму, сега да не му правиме реклама на Зегин и на Алкалоид. Снугеривин Форте. Снугеривин Форте ќе ви помогнат сите главоболки да исчезнат. И доколку се Снугеривин Форте, доколку се чувствувате како главата да ви е на менгеме, светот ќе биде ваш, само со едно голтање на само 500 милиграми, кои што вашиот црн дроб ќе го претворат во Сунѓер. Ќе го претворат во сутлијач. Снукери мин форте, можеби главата ќе ви помине, но не и џигерот и почвите онај. Користете ги овие апчика. Ама тоа горе, тој уствари ти вика, ако го намалиш, море брат, свести се. Не тук претерви. Прво, не јакај со другарите по цели вечери, не може, брат, кило водка да збучите секој поединечно и сабајле Да во си глата како, да да. очеквиш дека ќе имаш пеперутки. Не, ќе ти е ко на менгеме. Зато поубо не пи толку, пример, и не пуши две кути цигари, за ак сакаш глата да не те болит, а не мораш да ги купвиш овие апчиња. Тоа го викат во се она што викат. Доктор фармацевт. Вашиот домашен лекар или фармацевт. Тоа го препорача вашиот домашен лекар или фармацевтот. Ете. Идемо дале. Идемо дале. Леле, леле, леле. Чекај сега, кажи буква. М. А, М, еве го. На М шо имат? Да видиме. Ајбе, М, еве го. Ма, опа, ми исчезна. Извинете, малце сега брзи сме овде, користиме и технологија во оваа епизода. Кај што е? Кренавме левел, еве го. Ма излезе прво. Ма. Ма, гледај сега колку, оу, ова многу Ова е многу интересно. име, многу убо име за бог во грчката митологија покрај Ра, Да. кој што бил бог на сонцето, а Ма може да биде бог на расправијата во семејен фајт. Ова куки. Ама, Да. Ама гледај што значи прво да кажеме. Ма, вид збор, значи збор си А, е. да, постое. Значи, кога ќе слушнеш некој кој ќе ти се обрати со ма, и ти одма викаш, „Не сум јас за тебе ма.“ Не, не, извини. Вид збор, ма, извик. Рангот му е 3087. О. Пона е од абстракт. По low level е, пошто некако мават в колена, ова многу на Поекзекутивен е. Заш Да. види, дојди ма. Еве ти. За довикување на лице од женски пол. А не е навредливо ти кој ќе речеш на некоја Дојди ма. Но. Ела ма. Е, сега на оваа, замисли да ја објасниш за Амон Ра, на пример. На пример, таму во Египет тие вервеле, најбитен му бил тој Амон Ра. Кој Ра? Кој Рама? Рама Ра. Рама Ја Ра. палиш колава, не пали ти и вика: „Ајма!“ Ајма, да, кола. Та, кола. Ова е некој бог да знаеш. Немој ме да Ма. Да, ма. Ма. Пошто мо е во Кина за тепање, на пример, со женава, тоа е бог, на пример, што помагат да ти ја влепи ти Мо. таа една. Мо. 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 Ќе го бараш мо. Како мам на мо. Мо. Ма. А То ма ти е си е Ма е бог на бебешките бакнежи. Ма. Може да звучи глупо, ама тоа е, јас не многу сум го интелигентно, измислил. Да, Се едно. да, да. Одиме понатаму. Чекај бе, на Н бе да видиме шо имат. Може? Н2, нитрат свај. Не бе, Н, Н. Н. Чекај да видиме сега. Идемо. Каква тензија во студиото. Ама ова, еве ти. Ама чекај сега ова. Е, вака, сега ќе направиме. Кажи стоп. Е, тука. Стоп. Еве ти. Прочитај што излезе. Нарушувач. Точно. Множина нарушувачи. Нарушувач. Еве, ние сме во овој момент нарушувачи, драг мој братучет. Ние сме нарушувачи на бедотијата во етерот. Леле, Господе Боже. Ќе ми го блокнат каналов веќе. Да, иначе накратко сакаше да каже нарушувачи на тишината, пошто ако ќутиме двајцата, ќе би не само чудно, него интернетов за џабе ќе ојт, аплодирањето. Да. И со ова господин Тодоровски уствари сакаше да каже нека ја нарушуваме тишината, без разлика тоа дали вам, о вие почитувани, ви се допаднало или не, ние мораме да ја нарушиме со тоа што тој станува господин нарушувач. Прости, еве го нарушив ова кабелов. Молим те, немој ми го нарушуваш просторов личен. Етеричниот простор. те молам. Еј, еј, знаеш што е нарушувач? Не можеш поинаку да го кажеш, ако кажеш копук, значи вреѓаш. Нарушувач ти е некој овде кој ќе ти зборува. Си пиуцкаш ти петок, сабота, на работа си в канцеларија, возиш. Ај, добро, не можеш со возиш, ама кај било си негде. И некој кој ќе дојде од овде да ти зборува. Ти нарушува, што ти нарушува? Личен простор. 50 сантими е личниот твој простор, а тој влегол во 0,8. Чекај, братуче, да те прашам, што значи, бе, ај дефинирај ми личен простор, молим те. Личен простор, што е тоа личен простор? Е, тоа е еден замислен простор, замислен простор волуменски гледано, али емотивно гледано, тоа е еден личен простор кај што ти се осеќаш комотно. Така? Да бенди си дефиниција? Не. Личен простор ти е негде кај што се осеќаш комотно. Апсолутно, да. Добро. Столчево, на пример? Јас не дека не се согласувам, да. Ама мислам дека тоа е само идеја прифатена и во основа е маркетинг кампања, ништо повеќе. Маркетинг. Ништо помалку, ништо повеќе. Так. Личен простор ти е овој простор, вака, до овде. Е, до овде, брат, до кај што ти е ова. Еве го, телово. Тоа ти е ова внатре све, ти што го користиш, колку е тоа во кубици? За да ја докажеме Четврт кубик, колку? Знаеш како ќе ја докажеме следната епизода теорија, оваа теорија? Просечен човек, да, еве, ти си машина, се разбираш од наука, те гледам. Да, да. Која е тежината на товарена ластовица? Брзината на товарена ластовица. Не, да го ставиш некој X. Рандом. Ова е сега на научно ниво. Не предлагам дека треба некој човек да се стави на преса. Леле, кај те чекам. Ама да го ставиш некој на преса и да се направи во течна агрегатна состојба, колку ќе е тоа во кубици? Во сила зборуваш? Не, во волумен. Епа вака се. Колку ќе е во кубици просечен, да речеме некој. По претпоставка, ако имаш 100 кила, 80 кила, еве, нека 80 кила, просек. Не, мислам за полесно малце. 100 кила, ако е просек на, не, мислам, не е просек, него на 2 метраши ете е просек, тоа значи дека 95% е нашево тело вода, тоа значи дека 90 литри вода ќе излезе тоа. Сега е време да си го земете вашето кафе и Абе, кажи ми грубо, море, апроксимативно, да претпоставиме. 90. Во кубици. 2. 2,2. Е, тоа сакав да ти речам, тие два. Ма јас мислев конкретно нешто сакаш, не апроксимативно, ние не сме овде за апроксимација. Конкретното ја убива спонтаноста човеку. Да, да, иначе 90 литри вода имаш во тебе, баш не, се значи, чудам кај се тие ете, да речиме, тој волумен од четврт кубик, тоа ти е личниот простор. Другото се е леле, само леле, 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 сега што ќе направам. Замислено. Е, вака Повели. Се, вака се. Повели, предизвикај ме. Следната епизода ќе земам клупа наместо вака на седишта седнати во личниот наш простор, ќе земам клупа, ти ќе си стоиш во прв кадар, а јас ко на моторче ќе ти застанам. Вака ќе те гушнам од позади и овде ќе ти дојдем со ликов. И ќе викам да, да, и ќе ти се надополнувам. Исто во сега што го правиме, ама зад тебе. Како те бенди. Братучет мој, сакан Како на братучет. Моторче и Тоа ќе што ти зујам ќе на си во моменти. Покомотна ситуација од мене и што ќе узурпираш Збореви ми. одреден простор, тоа не значи дека ти го узурпираш мојот личен простор. Перниче ќе клајме, за да не се секира. Јас дур сум овде, ова е мојот личен простор. Ам тоа го зборувам. Кај шо одам јас, личниот простор ми е спакован во она, во куферче од Самсонайт и на колцина си го носам секаде кај шо одам. Личниот простор. Може да е ова овде, може да е, не знам, парк во Хелсинки или плажа во Дубаи. Небитно. Како што ќе си се осеќам јас дента, така ќе си ми бидит мене личниот простор. Тоа е тоа, истото јас Тоа е го личен зборувам. простор. Да. Личен простор е, значи, молим те, не прајте ме да се осеќам неубо. Загрозено Заш срдечка? Мамицу ќе ви, ако ми направите така. Да. Пошто ако тебе не ти сметат овдека некој што ти зборува, значи ти го правиш. Што не и во ситуацијава, пошто треба на еден микрофон. А неверница, ако ќе ти зборвит овдека, тоа исто или тука на царина поминвит таја. Е, да, ама кој ќе Влегвит ми во личниот простор и Така, викат, кој ќе влезит во само да му кажам на братуче нешто и излегвам. Неверница, ако А ќе после влезит и во ти, тој личен пример, простор, влегвиш в Да, да. Копри. Да. Неверница, ако ќе влезет во тој мој личен простор, прво е добре дојдена. За знаат кога треба да дојде. А, значи ти И после тоа има личниот простор, има дејство на два лични простори. Ти даваш, значи, за VIP free pass во личниот простор, виза издаваш. И ти даваш. Кој ќе одиш на бензинска, да ти застани тоа на овдека, да ти речи: „Нафта сакаш или бензин ти е количево?“ Ти што ќе му речиш? Не, не, и ќе му се доближиш малце. На нафта ми, як не ти е проблем за 500 чеми. Ако имат останато уште 100 литри нафта на бензинска, и ти мораш вечерва да поиш до Кичево. Зошто, не знам, ти одбери. Да, или добро. До Пехчево, еве. И ти мораш, разбираш, ако поиш таму ќе биде вау, ако не поиш таму ќе биде она, тотален промарш. Готово, Добро. Животов ќе немат појќе смисла за тебе. Ништо нема Леле, да е за личен то. простор правиме муавет. Чекај, чекај, чекај. Уф. Дали ти нема да му поиш на тој на бензинска, му речиш: „Брат, молим, вака овде, Да. молим те, жити се, све, ак треба сега овдека, ќе све што треба.“ Аха, ама види, види што правиш. Да, тоа е точно, ама не ти рандом, на пример, кај што има сега таму Ама 6 чекај милиони сега, тона. пред една секунда не те бендисвеше овај да ти дојде на бензинска, заш тој зависи да. Овде имат интерес. Кичево не се стигне со 15 литри. А, значи ти од интерес ја пушташ. Не, не, неверницава зашто ти кој ќе одиш близначка твоја на вечер да ја ова, чисто од бизнисоите седвите, прво ја интервјуираш, како пуши, ова, како работи. Да, кој ќе, аха, а скока, викаш, не да знам, за стиропор планирам од дома. Може да ти се јавам за два дена? Да, имам уште неколку брачеди за така, Да. тоа сака За интервјуирање. Да, да. И така, утре, не знам дали ќе сум слободна. И сега во теснец се ставате. Е, лава му ќе и речиш. Ти таја, тој личен простор со твојава го делите секако. Плюс кој ќе почне овде да ти зборви, тај од овде кој ќе почне, и од онаму да почне да зборви, од 2 километри, ти веќе дистурбенс имаш. Добро. Ама на бензинска некој, ако дојде да ми речи, колку сакаш. Не, тоа е друг дистурбенс, да се разбериме. Саш биодизелче. Тоа ќе биде се. А? И да ти грчкат помалце овде. Ова е како се викаше. Валентина Божиновска. Не, и оваја другава. И таа, се уште се викат, ама нема да ја спомниме сега намерно. Да. В трепка влегов, чале. Е, в трепка влезе. Ти влезе трепката во твојот личен простор. Дали виде дека ја отстранив одма? А до пред Чак малку што и тоа изгледаше не Гледајте. баш нај привлечно на камера, мислам некој што ќе направи вака трепка да изве, тоа само Камила може, не Камила, она газела и да направи вака со копито. Гледајте, почитувани дами и господа, колку интересно Машко трепка се кој ќе случи. тргат, о, колку не го изгледа. Колку интересно се случи Требаше вака ти направам. Да дуваш. Додека трепката беше дел од екземпларот наречен Никола Братучет, додека Не. беше дел од неговиот, така да се изразам, Коле. телесен интегритет, Коле, јас не му го нарушуваше личниот Коле, простор. јас кога ја отпуштив. Во моментот кога трепката го напушти домот свој и одлета директно в Зеница влезе, тој рече: „Ах, проклета да си, о трепко, ти што веќе Не си. не си дел од мене, исчезни, исчезни, Јас кога ја одлетај.“ отпуштив нејзе и реков, ова не е ништо лично. Ова е само бизнис. Да, веќе не знам, не ми е веќе исто, сваќаш, некако немам И ти почна да се мешаш во други немам работи, кај што драйв, ме разбираш, немам воко да ми пенетрираш. Немам чувства за тебе, така и рече. Не, само направи вака. Дали на не, е, тоа беше многу јако. Порано код деца го правевме. Сега имам приметено уште некој го правит од возрастниве. Трепка кој ќе му паднет, ја земат и прави Да, суеверија. И демек замисли желба. Дали на некого, о Македонио, о вие што гледате таму во Сиднеј, Канбера, Перт, Волонгонг, Мелбурн, Дизелдорф, Франкфурт, Намибија. Торонто, Чикаго, Нью Йорк, Лос Анџелес, Велс. знајни, не знајни, ако Велес. промаршив некој Могила. прост и Пехчево, И да се Пехчево. разбериме. Да, Сопотско. Дали на некој од вас ви се имат исполнето барем еднаш желба во животот од Од трепка? Од трепка, ако погодиш на кој прст ќе е и ако Вака ти напредни. Еве, повелете во коментарите и мир на сите. Заш ако функционира тоа в хладилница, знаеш што ќе биде? Ќе има тушен шалтер за трепки. Лотарија на Македонија. Трепко. Донира ја твојата трепка и освои вредни награди, како на пример Peugeot 206 од 2002. Прогулин Форте. Капки за очи. Пред да влезеш во хладилница, ти 56 спремно вака. Зашо овој со она ќе ги вади трепките? Чупалица. Чупалица, чупалица, чу, чу. Да. Интересно е. Да, да, братучет. Ете, тој челиндж нека биде последен за оваа епизода, јас предлагам. А следна епизода на мотор ќе ја снимаме. Да видам дали ќе бидеш она баш супер комотен. А, мотор за вадење, претпоставувам. Да, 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 електромотор за вадење. Електромотор. До пумпа за аквариум. На пумпа за аквариум ќе се име, не е проблем. Али ќе го доловиме моментот. Да ти право да овде. Да. Чекај сега, зошто секогаш кога ќе треба да ми докажиш за личниот простор, ми се поставуваш дека јас морам да бидам во неуба ситуација за ти да ми докажеш. Ам тоа ти го кажве. Демек, 40 минути тоа го зборвиме. Ќе видиш ти кога ќе ти направам. Охо, ќе видиш ти што не признаваш дека личниот или барем не те бендисвит, а те стам сега јас во едно гајбе за јаболка да живееш две недели. Да објаснам на кого нема да му смета личниот простор. Ај објасни. Твојов сакан, сакана, ги фрлят копачките. Што значи тоа? Зашто некоја стварно со фудбалер е мажена. Добро, во таа ситуација значи тој во пензија, а метафорички кој ќе ги фрлит копачките, ојд кај Свети Петар. Да. И знаеш, само кога личниот простор нема да му е загрозен? Загрозен. Кога? Пред да го спуштет со ковчегов надолу, да му речеш на уша, вака му речеш: "Те варав, дур беше жив или жива." Ама мислиш дека во тие моменти или битно му е? Не, тогаш во кома. Заш? Е, во кома кој ќе е, нели, слушаш, слушат пациентов, човеков, ама не може да изреагира. Така имате такви коми? Брат, ти треба да сватиш дека во моментот, еве, хипотетички, никој од нас го нема тоа се уште доживеано. Во тој момент, кој ќе ги фрлиш копачките, ти си слободен од обврски, не плаќаш ни вода, ни струја, ни катастар те замарат, ни И тоа е многу јако. Имаш, нити утре сабајле, леле, треба да станам за на работа. Ама да знаеш дека твојов, твојава цртичка, имат копа на очите, дури беше да ги плаќаш ти тие сметките, ош во ЕВН на му 20 души гужви, таа накаса ја болит глата, ова твојава саканава личност на труба свирит. Или прајт не знам шо. И ти неплоден си во моментот. А или знаеш што е уште појако од таа ситуација? Аха. Таја ако ќе шепни така, те варав со кого го вараше? Со Миле. Со Ми. Со Миле. Те изневерив со Миле. И ти, пошто ќе си едно етерично тело или не знам таму шо, на џамот некако да напишиш: "Имав херпес." Е, тоа е win. Е, тука епизодава мислам дека заврши. Ле, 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 ле. Ваква епизода јас мислам не се има десено, а и не знам дали ќе се деси. Олку зент. На почеток Коле почна со зентојве и види како ја заврши епизодава. Зент. На џамче, ево. Хепатит имам. Провервете се. Се крстиш вака? А не, само. Не, бе. Не, братуче, само испуштам позитивни вибрации. Ги осеќам, еве се. Што пушташ бе полека?